Студио на Нова, овој пат на спортски теми. Европското првенство денеска почнува со втората фаза од надпреварите. За жал, без македонската ракометна репрезентација, која во трите настапи во Виена остави блед впечаток. Една победа неубедлива над Украина, пораз со пресврт од Чешка и катастрофално издание против Австрија, што резултираа со рана елиминација од турнирот. По тој повод, мој и наш гостин денеска е Стојан Петрушевски, ракометен тренер и човек кој што целиот свој живот го има посветено на ракометот. Па би го прашал, два дена после надпреварот со Австрија, малку легнаа впечатоците, се оладија главите. Може ли да се изведе некој првичен заклучок, кои беа причините за ова издание, какво што го има ракометарите во Виена? Прво, да те поздравам, Саше. Добар ден на вашите гледачи и сите што гледате, но причините, генезата на проблемите од самиот ток на надпреварите. Некако се апострофираше на сите пријателски надпревари да ги выиграме младите играчи, да изселектираме онака како што треба, да видиме на кого да му дадеме шанса, меѓутоа се покажа дека самите подготови не беа на нивото кое што требаше. Многу играчи беа во Скопје. Оној прв, да кажам, дел од процесот на подготовки за Европско првенство. Многу играчи, кои што клучни играчи, беа во Скопје и не беа повикани на тој прв дел на подготовките. Дори покасно се приклучија на подготовките, дори после нова година. И ако направиме баш анализа од сите оние играчи кои што беа повикани на некој поширок список да, на таа проверка, ние практично не видовме ни еден играч од тие играчи да игра на Европското првенство. Костурот на репрезентацијата и оние што беа носители на репрезентацијата беа истите играчи од минатото Европско првенство, така да од тука, ако повлечеме некоја паралела, практично беа спроведени непотребни подготовки, можевме да се забереме и на 2 јануари, и ако понатака продолжиме дека Кирил Азаров не настапи ни на двата подготовителни надпревари против Словенија и Црна Гора, тоа сигурно нешто се случува во репрезентацијата. Стоја забележа во подготовителниот период ривали кои што со должна почит кон сите, меѓутоа мислам дека со квалитет не беа за проверка на силите за еден турнир како што е Европското првенство, Алжир, Кувајт. Па јас... Освен последните два со Словенија и со Црна Гора. Па јас реков, на вистина со должна почит можеш, сите можеш ли да се одберат по адекватни ривали? Секако, видите, ако сакате да направите прави подготовки и да видите со што располагате во моментот, да видите колку сте спремни, колку играчите се подготвени, иако некои играчи има долги првенства, по мене не беа прави подготовки. Единствена права подготовка, пријателски надпревар беше со Словенија. Тоа, ако не се лажам, беше последниот. Предпоследниот беше со Црна Гора, затворен беше за јавноста. Меѓутоа, секако јас од моја гледна точка би одбрал да одиграм со посилни противници и не би дозволил Кирил Азаров да не игра на ниеден пријателски надпревар. Сепак, знаеме дека Кирил Азаров е искусен играч, има многу акумулирани надпревари во неговите раце, меѓутоа, сепак за една екипа значи да се уигра екипата, да се пробаат сите тактички варианти, затоа што практично не можете да влезете на европско надпреварување, а да вашиот носител на игра не одигра ни еден надпревар. Од друга страна, знаеме дека ни Талевски, ни Кузмановски не добиваат некоја преголема минутажа во своите клубови, така да требаше да одиграат заедно. Да се вратиме на надпревариве во Виена. Мој впечаток е онака, ако некој ме праша светли точки, би ги издвоил одбраните на Митревски против Украина. Фактично и он не сочува, мислам, победата. И првото полувреме против Чешка. До некад, не комплетно. Што се случи со репрезентацијата? Зошто такви нагли осцилации во играта? Како да влегуваат во црна дупка и од таа црна дупка нема излегување после? Како што беше случајот и со воведот второто полувреме против Чешка. Па,
Види, првиот дел од подготовките, кога ги викате репрезентативците во овој период да се собираат, вие немате многу време да работите некои физички подготовки. Единствено што ви преостанува, да направите атмосфера во екипата. Селекторот се пожели дека не можел да ги вклопи младите и старите играчи, меѓутоа зашто сте селектор да тоа го направите? Оној прв период кога проверуваше млади играчи, не работевме тактика, оно што ни треба најповеќе за настап на Европско првенство. И нормално е да така игравме како што игравме на тоа Европско првенство. Светла точка е Митревски, одбрани фантастично на првиот наперор со Украина и практично он ја донесе победата. И да не забораваме, Кирил Азаров сепак е во зрели надпреварувачки години и одигра зрело. По мене едно од подобрите првенства, се сеќаваме. Пред тоа имаше доста голови, меѓутоа лоша реализација, процентуално кој ќе направиме, но ова Европско првенство одигра маестрално по мене и со Митревски може би се едни од посветлите точки кои што го одигра ова првенство. И ако анализираме, Митревски заслужи да го почне и вториот надперор против Чешка. Тоа сакам да ја прашам, како ја образложувате одлуката на селекторот? После 15 интервенции против Украина, против Чешка да почне со Борко. Види, тоа е одлука на селекторот кој ќе... Он е поставен таму, он решава и за тоа си сноси своја одговорност. Најверојатно ќе одговара пред управниот одбор на Федерација и ќе ги образложи, сигурно ќе имаат прашање, ќе ги образложи одлуките. Може би, ако имате два добри голмани, не имаме два добри голмани, тогаш ако физички емотивно едниот голман е потрошен на еден надпревар, тогаш да направите ротација и да нормално вториот голман кој што е посвеж да го започне вториот надпревар. Меѓутоа, вие морате да реагирате ако Борко Ристовски на тој надпревар не го започне надпреварот онака како што требаше да го започне. За 30 минути има 3 интервенции, тоа значи дека мора да го фрлите вториот голман ако сакате да го вклучите во надпреварот, а не да 46-та минута го пуштите Митревски да застане на гол. Тогаш јас никогаш не би се одлучил да таа минута промена голман, би го оставил Борко Ристовски да го брани до крај надпреварот. А моје лично мислење дека после онаква партија на Митревски, мислам дека ниеден селектор не би направил таква грешка и да не го стави на вториот надпревар, да го започне надпреварот, затоа што практично знаете психолошки како делува тоа на еден голман. Ако вие браните фантастично еден надпревар, а на вториот надпревар ве нема да почнете надпревар, тогаш и Борко слабо го започне надпревар, вие ги губите двата голмана. Така е. Капитенот се извини после Австрија, призна дека се одиграло под нивото, се извини до навивачите. Имав прилика да видам изјава и од Налче Мојсовски кој што вели дека нема хемија во репрезентацијата или толку не е силата. Па ја долги години сум во ракометот и секогаш некако кажуваме успех е што се пласиравме. И сега после толку години кога ќе влечеме паралела и Словенија е една помала држава, Црна Гора, и секогаш им е и нив успех да што се пласираат, поосвојуваат медали. Не би се сложил дека е успех. Ракометно мала и Португалија, па е исфрли Франција на првенство. Да. И Исланд, ако се сеќаваме на едно големо фудбалско надпреварување, стигна до полуфинале. Така да не би се сложил, дека нема хемија, да. Би се сложил со Наумче Мојсовски, нема хемија во репрезентацијата и реков. Тоа е работа на селекторот. Работа на селекторот е да направи таа хемија, да направи атмосфера во репрезентацијата, да ги вклопи млади. Под наводници нема веќе млади репрезентации, да направи атмосфера и да извади максимум од секој поединец, да точно знае кој играч во кој момент ќе го употреби. Така да, она веќе добро е, се пласиравме, некако не ми звучи правилото на повеќе. Кубертен, важно е да се учествува, повеќе не игра, така? Па веќе не е тоа правило, важно е да се победи. Важно е да се победи, секој да се победи. Да. Го апострофираа многу и до на млада репрезентација. Се согласуваш ли со таа констатација дека Македонија има млада репрезентација? Со исклучок на Маджовски, за Мишевски, па ајде да речем и Мартин Поповски, за кој што ова е прво-второ првенство.
Некако во јавност, знаете како, кога ќе сакате долго да траете, вие викате, имаме млада репрезентација, требаме време едно 6-8 години да ја спремиме репрезентацијата и после тоа ќе чекаме резултати. Да траете долго како селектор или? Да, да. Значи, ако сакате да траете долго како селектор, вие кажувате, имаме млада репрезентација, треба да се работи 6-8 години, па да направиме да видиме резултати. Не се сложувам со тоа дека не имаме млада репрезентација. Таму единствен млад играч може да е Марко Мишевски, кој е 99-то годиште, ама и тоа е 21 година. Се ако направи некоја паралела како игра Сагосен за Норвешка, па Палмарсон и тоа е годиште, некој 96-то или Палмарсон е 95-то, Сагосен е 96-то годиште, и ние ќе видиме дека и Талевски и Кузмановски, кои што апострофираме, пошто кога се спомне млади играчи, се мисли на Талевски и на Кузмановски. Тоа се на бековските позиции. Да, Талевски и Кузмановски се 96-то годиште и тоа се 23-24 години, тоа се возрели играчки години и не се млади играчи. Може да се дискутира за нивната форма, дали добиваат минутажа во нивните клубови или не добиваат минутажа, дали Кузмановски треба да игра среден бек, кој што не е среден бек, дали отидовме ново европско првенство без среден бек, класичен среден бек, затоа што по мене Кузмановски е лев бек, не шутер, он не е класичен шутер, он може да на пролаз да даде гол и шут од место, скок шут и така не му функционира. Баш тука се некои работи кои што се за дискусија, меѓутоа дека сме млада репрезентација на ова првенство, не сме млада репрезентација. Сепак е Никола Митревски и Борко Ристевски на голот се на 30 години, нели 34 години, Борко 32 години, Никола Митревски, Дејан Манасков 28 години, Киде Лазаров 40, Столе Стоилов и Жаре Пешевски, Гоце Георгиевски, ние практично ќе видиме дека Никола Марковски, значи ние не сме млада репрезентација, па и Бојан Маджовски 94 годиште. Колку фалеше среден бек како Миркуловски или Мојсовски, она што се говореше и пред настапот на првенството дека е во некоја постапка да се даде државјанство на Старскубе. Па ако и со оваа импровизација што велите за со Миркуловски на таа позиција среден бек. Па моје мислење дека требаше можеби да се направат напори да се доведе Старскубе на ова европско првенство и ние сигурно ќе игравме во вториот круг и мислам дека од оваа група каква што беше и без Сташскубе ние требаше да ја поминеме групата и да бидеме во втор круг. Тоа е моје мислење, не мора да се сложат моите колеги. Меѓутоа, моје мислење дека во оваа група со Чешка, Австрија и Украина, нас местото ни беше во втор круг, затоа што сме подобри од сите три репрезентации. Требаше да се направат напори да и Миркуловски, иако е во поодминати години, и не е толку возрасен колку Кирил Лазаров, е помлад Миркуловски, иако е доволно потрошен и повреден, требаше да се направат напори да се донесе за ова европско првенство или да се размислува да некој од нашите средни бекови кои што играат во домашното првенство, Ласко Андоновски во пролет со години игра фантастично, по мене и еден опасен среден бек и некои други средни бекови, да се донесе класичен среден бек покрај два шутери кои што се Талевски и Кирил Лазаров, да ја заврши работата како среден бек. Овака, убаво кажа Саше, импровизација направивме на позицијата среден бек. Тоа во делот на нападот со средниот бек. Колку фалеше Велко Марковски во играта во одбрана? Велко Марковски не фалеше во играта во одбрана. Да не, има тука и други играчи кои што може да одговорат сега. Велко Марковски не беше во тренажен процес 6 месеци. Само што почна да тренира во екипата на Металург и може неговото искуство значи. Меѓутоа на подготвителните надпревари, јас она што погледав, видов дека Велко Марковски не е во она форма во која што треба да биде, во репрезентативна форма. Така да може требаше тука да се размислува за Куковски, за Дарко Димитриевски да добијат шанса, кој што се помлади и побрзи, и вие морате да имате такви дефанзивни играчи во репрезентација. Во моментот мислам дека Велко Марковски воопшто не фалеше. Што понатаму? Лимитира репрезентацијата, колку ја сакаме да се лутиме и да го прифатиме, тоа е лимитирано, значи се базира на Кирил Лазаров.
Он треба да повлече, он треба да навлече играч, он треба да асистира. Некако по-младиве потешко презимаат одговорност и се чека само на него. Дали е прашање во квалитет или земање на одговорност, или треба радикална промена во репрезентација, тоа е прашалник, ке реши тоа селектор што понатака и ако добие доверба. Вие, ја можам тактички да зборувам се она што не беше добро испливано на преварот со Австрија. Да вие како селектор немате решение ако игра длабоко на капитенот Кирил Саров. Со полуфластер. 5+1 длабоко, ние видовме дека немаше воопшто ништо спремено за тоа. Како ќе одиграме ако ова? А вие имате најдобар. Да, вие имате најдобар играч меѓу петте светски десни бекови, е Кирил Лазаров, и вие немате што ќе одиграте ако играат фластер на Кирил Лазаров. И она беше тоа мене што ме изненади баш, немаше никакво адекватно решение што ќе се случува. Еве, Кирил Лазаров е веќе во подминати години, 40-та година, најверојатно може ова ќе му биде и последно европско првенство, иако јас и кажав по другите медиуми дека коректно би било да ги одиграте и квалификациите за светско првенство, па после тоа да заминат, да дадат шанса на само младите да играат на едно големо, условно речено, пак носто младите да играат на едно големо надпреварување. Така прави секоја репрезентација. Добро, а кое би било тогаш логичното објаснување за падовите што се случуваат во играта? Не соодветни ривали во подготвителен период, немање клуб минутажа на клубски план или може би е до менталитетот? А тоа па само по себе го наметнува прашањето за ангажман на психолог во репрезентацијата. Менталитет, ние сме, не сме германски менталитет, кој ќе ни поведе некои 4 или 5 разлика, ние немаме желба нити да се вратиме во резултат што не може да се каже за германците. Они дали губат 10 или водат 10, они играат. Исто ние секогаш, ако почнеме да губиме 3-4, дали би изгубиле 3 или би изгубиле 10, нас ние се едно. Ментално не сме јаки да се вратиме во надпревар. Македонија има квалитетни играчи, секогаш е расадник на квалитетни играчи. Проблемот е да се продолжи учеството на големи надпреварувања, затоа и реков дека сите играчи кои што во принцип се доста искусни, доста далеч за оваа репрезентација, да ги одиграат коректно наредните квалификации, за да овозможат учество на уште едно големо надпреварување, светско првенство во Египет. И ја мислам дека Кирил Лазаров би го одиграл и тоа светско првенство, затоа што сакали ли или неки ли да признаеме, Кирил Лазаров е многу значи за оваа репрезентација. Што ќе одлучи федерацијата, не знам. Ова е прв турнир со 24 репрезентации, реформиран, во кој за пласман во втор круг е потребно повеќе од една победа. Ако до сега одеа 3 од група, сега одеа 2. Знаеш како, Саше? Сега може да добиеме шанса да полесно се квалификуваме на европско првенство. Нели? Самиот формат од 16 на 24 репрезентации значи дека уште 8 репрезентации може да се квалификуваат и нова првенство имавме 3 дебитанти. Значи, ако не се лажам, Латвија, Босна и Холандија. И Холандија. Значи имавме 3 дебитанти, тоа говори дека квалитетот е малце разводнет, меѓутоа ако порано одеа 3 репрезентации и требаше само една победа да се, сега треба да направите повеќе од една победа затоа што одеа 2 репрезентации, така да еквивалентно на бројот на учесниците и пласман за колку победи треба пласман за втор круг. Значи, на око изгледа 24 репрезентации полесно, меѓутоа полесно да се пласираш на европско првенство, а потешко да влезеш во втора круг. Столе, би сакал да те прашам уште нешто. Дали репрезентативниот ракомет го плаќа данокот на клубскиот? Во делот на искуството со младите, колку тие се форсираат по Металурки, по Вардар? Од аспект на интернационализација, па сега они овдека добиваат некоја минутажа на спетка на странците, а ако ќе се доведат во репрезентација и тие што играат во Бундеслига, се со слаба минутажа
македонските ракометери во нашите клубови се со слаба минутажа и тогаш доаѓа до некои... А ние, кога погледнеме списокот, сите наши репрезентативци играат во надвор. Во повеќе играат во другите клубови. Проблем е минутажата. Имаат се во добар дренажен процес, меѓутоа проблем е минутажата, затоа што немаат сепак она специфика што треба. Ја немаат, ги немаат надпреварите, так. Немаат сепак напредокот е најголем кога ќе се играат на коментар, да. Знаеш колку е разликата од тренажен процес, да. Подготвителен надпревар и официјален надпревар. Е, сега затоа во тој подготвителен период едно се надпреварите во Суперлигата, друго е Сеха лига, сосема нешто трето, да. Е Лига на шампиони. Сепак тука збориме за различен квалитет на натпреварување, за различно натпреварување, од психолошки притисок па до квалитетни надпревари. Меѓутоа генерално проблем е што нашите клучни играчи имаат мала минутажа по своите клубови. Ако тргнеме да анализираме, Дејан Манасков ја дели минутажата со Штрле, Гоце Георгиевски игра во Романско првенство, каде што, ајде, не е ни толку силно. Талевски, Кузмановски, сите пратиме, знаеме, Кузмановски не добива воопшто минутажа во Магдебург. Талевски, откако промени средина од Рајнекер, сега и нешто добива минутажа. Кирил Лазаров игра во еден правец, игра напад, не игра одбрана, и се сведува дека Столе Стоилов и Борко Ристовски со Никола Митровски имаат најголема минутажа во своите клубови. Се добива впечаток дека се напушти оној концепт 7 на 6 по секоја цена. Па... Освен кога има исклучен играч. Па да, освен кога има исклучен играч, па вадиме голман за да играме 6 на 6 во напад. Ја мене не ми се допаѓа тој концепт 7 на 6, меѓутоа кога нели правилата ти дозволуваат, не е лошо и да некогаш го употребиш ако затреба. Така да ние можевме и да ако на Кирил Лазаров му игра онака како што му игра, можевме да пробаме да играме 7 на 6. Тогаш австрийците ќе ги симневме доле во зона 6-0 и ќе се отвореше повторно да Кирил Лазаров игра со Столе Стоилов 2 на 2. Така да виси прашањето зашто нашиот селектор не проба со австрийците да одигра да смени нешто 7 на 6, кога видовме дека на некои 10 разлика веќе немаше што се загуби. Немаше што да се загуби. Загубено. И Австрија за некои идни надпревари проба последните 10 минути да игра 7 на 6. А тоа беше причина, предпоставувам, и за доаѓање до пораз, кој што беше поднослив. Па дојде до едно опуштање во австрийската репрезентација. Они ја направија својата цел, направија разлика кој што до крајот на надпреварот, како и да игра, го добива надпреварот, дојде до нивно опуштање и затоа надпреварот заврши така како што заврши 4 разлика. Од првата фаза на првенството, што би издвоил како новитет во ракометот? Па нема новитети. Се задржи истиот карактеристично после првата фаза е Франција и Данска не поминуваат во втор круг. Да. Значи, тоа е едно големо изненадување по мене, инаку концептот на она не видов ништо ново. Скандинавските репрезентации си ја задржа брза транзиција од одбрана во напад, давање на лесни голови, и така го загубивме над преварот со Австрија. Јас опоменав дека Австрија има одлична трансформација од одбрана во напад. Имаат една измена одбрана напад, нивниот среден бек со пивотменот и они во полуконтра прават брза транзиција со два пивотмени, ни дадоа само во првото полувреме 6 или 7 голови, лесни голови. А од друга страна, ние моравме да напаѓаме на поставена зона и доаѓаше до уште трошење на нашите потрошени главни играчи Столе Стоилов, Кирил Лазаров. Така да нема некои новитети. Скандинавските земји, тука и Германија, си го задржа овај начинот на играње. Некако ние каскаме со тоа да на него прифатиме тој систем на игра. Не играме спор ракомет, бавен ракомет, на сметка затоа што не затоа што правиме една измена одбрана напад. Ние мораме да имаме решение во таа измена одбрана напад да Никола Марковски заедно со Столет
нападнат на противничката зона, да Талевски и Кузмановски биде едниот лев, едниот десен бек и да пробаме да кога противничката одбрана не е средена да дадеме лесен гол. Ние правевме измена да Кирил Заров со Никола Марковски, па моравме да застанеме и даваме време на противничката одбрана да се намести, да се позиционира и да играме на поставена зона, што нормално е дополнително трошење. Во дело на ова што го говорите и играта 7 на 6, имаме ли сепак штоф за така побрз концепт на играње? Имаме штоф. Имаме штоф ако донесеме среден бек кој што е класичен среден бек. Ако се, јас реков, иако ние менуваме со Кирил Лазаров, вие мора да имате решение од брамбениот играч кој што го менува Кирил Лазаров, да имате корис од него во таа полуконтра, во таа транзиција од одбрана во напад, а после тоа може да замениме. Не ги користиме приликите ако некој од противничките играчи закасни, не се врати во одбрана. Не користиме ако противничката екипа менува еден играч и не користиме таа празнина кога они се пет играчи во одбрана, него дозволуваме да ние измениме. Никола Марковски секогаш трчаше на измена и нас не е потребно време. Така да не искористивме некои ситници кои што би еден или два лесни голови значи многу. Ме интересира она впечаток е во наводници дека против Австрија воопшто и не влеговме во надпреварот. Првото полувреме го одигравме со многу грешки, имаше ситуации во кои што не се реализираа напади со два играча повеќе. Што е она што го кочи спортистот да го даде најдоброто од себе кога е најпотребно? Вака. Словенците добро не анализирале. Овој австрийците добро не анализирале, а ние сме не сме ги анализирале австрийците како треба. Австрийците на двата надпревари игра 6-0, зона класична и оној пат кога ќе падне во криза резултатска со Чешка посебно и со Украина игра трансформира зоната во 5-1. Меѓутоа на ниеден надправар не покажа они дека ќе играат 5+1 према Кирил Лазаров. И нашиот селектор не беше спремен за таа игра. Од друга страна Алеш Пајович добро не анализирал и практично видовме сите 5+1 го изврлија Кирил под лабоко од шутерска зона, ни го спречија играта 2-2 Кирил Лазаров Столесто Илов. И видовме Кирил Лазаров имаше прво полувреме 2 гола, дадено на крај заврши со 4 и тоа не се ни сеќавам се колку даде од пенали. Така да лошо сме ги анализирале. Второ, ние моравме да имаме подготвено игра против ако они го отсекоа Кирил Лазаров и ние ако ги имаме Божовиќ кој десен бек кој што е поспор, тогаш ако Никола Били кој што носи превага на за австрийската репрезентација, моравме ние да одговориме да го исфрлиме Никола Билик многу подлабоко затоа што е брз, агресивен, подвижен. Ние кога направиме тотална анализа, ќе видиме дека и може беше добро решение да играме ние 5-1 или некоја 3-2-1 формација кој што не видов дека ја вежбавме пред тоа, меѓутоа ние немавме халфови. За таква игра ни треба добри халфови, брзи и подвижни. Нити Столесто Илов, нити Кузмановски се играчи кои што може да одговорат на тоа. А на крај на криштата нити крајните играчи Дејан Манасков и Гоце Георгиевски во оној момент кога ќе паднеа нашите халфови, кога Билик или Божовиќ се поминеа, не им помагаа на Столе и на Кузмановски и ние имавме многу вишеци на крило на Вебер, Сантос или не знам кој им беше второто лево крило на Австрија. Така да, вие како селектор мора да имате одговор на секоја игра. Вие мора да анализирате дека како притиснат Кирил Лазаров, вие мора да одговорите дека Билик на истата страна треба да најдете решение како ќе одиграте против него. Се сложувате ли со констатацијата на селекторот? Чинам дека беше после Чешка, преворот со Чешка, дека повеќе шкрипи во нападот од што во одбраната? Не, шкрипеше и во напад и во одбрана. Во нападот и не шкрипеше толку. Беше Кирил Лазаров со Чешка 12 голови. Загубивме
практично двата на превери ги загубивме во одбрана, да не спомнуваме лоша ротација на голманите. Може би привидно се виде дека ние на првото полувреме со Чешка примивме само 9 голови, меѓутоа ако анализираме на друга страна како игравме напад, дека секој напад, ако мериме временски, ни траеше по 2 минути, ние немавме... Не си штакнавме без неколку 11 голова дадавме. Да, 11 голови, така да по мене шкрипеш и во одбрана, и во напад тактички. Мислам дека нашата репрезентација не отиде подготвена на ново европско првенство. И за крај би те прашал, твоја прогноза знам дека е неблагодарна. Франција нема, Данска нема. Па на почетокот на првенството, јас искрено и Франција и Данска ги вбројував меѓу полуфиналисти. Сега, кој ќе влезе во твојата ротација? Кој ќе влезе во ротација? Шпанија сигурно, па не би типувал на Хрватска, иако хрватите се доста незгодни. Шпанија сигурно, Норвешка, се... И пред тоа кажувам дека Шпанија, Норвешка, Франција и Данска се едни од главните фаворити за ова. Сега, како игра Словенија со новиот селектор Любомир Ранјеш, играат фантастичен ракомет. Мислам дека Шпанија, Словенија, Норвешка и Исланд може би беше тука некаде, меѓутоа после она вчерашна игра против Унгарија го загубија над преварот негде 10 минути, као да ги снема од терен, пропадна црна дупка и им се прави. Ја спомена така да Словенија. Ракометот од поранешната југословенска школа. Србија, Македонија, Црна Гора и Босна. Па сите 6 републики отидовме на европско првенство. Ама 4 се врати експресно. Па 4 се врати експресно, меѓутоа ако се вратиме Каска назад... Каска ли регионот? Тоа ми е прашање. Па за... Каска, да. Каска регионот наш. Што сите 6 европски сите 6 бивши југословенски републики се на европско првенство, говори само фактот какво ние поднеме се сме биле за овој спорт и каква силна репрезентација би имале сега ако се сите ако е цела овај Југославија. Гледаме Македонија испаѓа во прв круг, Србија години се мачи, не може да Босна е прво европско првенство, ајде не е за очекување, Црна Гора исто тука. Мислам дека само Хрватска и Словенија држат чекор со европскиот ракомет. Тоа ти благодарам многу што беше мој гостин денеска. Се надевам дека ќе има и други прилики да поразговараме на ракомет теми. Ти благодарам на поканата. Се надевам и јас и друг пат имаме да коментираме не само за европско првенство и за други спортски теми од ракометните случувања во Македонија. Благодарам.